Во отсутство на командирот, Драган Чоданевски, помошник командир на Кочанската полиција, на сите вработени во Министерството за внатрешни работи, им го честита Денот на полицијата и безбедноста 7 мај, а на присутните на скромниот коктел по повод свеченоста, им се заблагодари за присуството и за тоа што им го збогатија денот и празнувањето на целата македонска полиција. 7 мај на 20 април 93 година, значи по формирањето и по самостојањето на нашата држава, од страна на владата на Република Македонија е прогласен како ден на македонската полиција. Уште еднаш сакам да ви се заблагодарам за вашето присуство и да укажам благодарност на соработката што има полициската станица Кочани со сите институции во градот Кочани, значи вклучувајќи ја локалната самоуправа, бизнис секторот, владини и невладини институции. Соработката во изминатите години е на високо ниво. И се надевам дека и понатаму ќе продолжиме да соработуваме и сите заедно ќе придонесеме да живееме во еден поубав, односно побезбеден град. Датумот 7 мај се одбележува како Ден на полицијата и безбедноста, потекнува од далечната историја на македонскиот народ и е поврзан со 1903 година, кога на Смилевскиот конгрес биле формирани првите безбедносни структури. И затоа тој ден е прифатен како Ден на празнување на македонската полиција.